Снежната покривка на Пониква зимава им понуди многу повеќе уживања на љубителите на зимските спортови и на планината воопшто, кои помалку нелогично ги има значително повеќе од другите градови отколку од Кочани. Тоа го констатираат главно тие што секој викенд се тука и имаат најдобра проценка на состојбите со посетеноста и функционирањето на спортско-рекреативниот центар. Поголем број на посетители се од Источна Македонија, Велес, Куманово, Штип, Пробиштип, Иберово и Делчево, а од Кочани најмалку се. Угостителските капацитети се претесни да ги прифатат сите што тука доаѓаат и бараат место повеќе за да седнат на ручек или чај, уживајќи во благодетите на планината и природните убавини. Туристи има доволно, посетеноста е, нели, голема, сместувачките капацитети работат со полна парја. Преку неделата нема, али за викендите има многу народ и капацитетите кои моментално ги имаме не може да ги задоволат потребите на граѓаните кои доаѓаат на На одредени забелешки дека паркинг просторот е со ограничен капацитет и оддалечен од центарот на настаните, нашиот соговорник Милче Апостолов има свое видување. Има и нема проблем, затоа што имаме тамо на аеродромот доволно место. У сите зимски центри нема доволно место сите да се сместат на самите ски стази, нели? Обично подалеку се тие паркинзите, а нашиот не е многу далек за самото Ритче, нели, аеродромот. И има доволно место за паркирање. Ако тука нешто недостасува, тогаш тоа првенствено е уште еден ски лифт за рекреативците и почетниците, како и добро уредени патеки по кои ќе можат безбедно да се спуштаат или да ги учат тајните на скијањето. Два ски лифта работат, ама за овие почетни скијачи, почетници скијачки, треба барем уште еден да има. И за време на викендот е толку голема гужва и луѓето чекат долго време и се откажуваат. Бидејќи зимскиот и воопшто планинскиот туризам е специфичен, оние кои овде вложуваат ќе мора да ги прилагодат условите според приливот на гости и нивните поинакви барања и потреби. За тоа се потребни и соодветни искуства кои овде од година во година сѐ повидливо се применуваат. Меѓутоа, додека посетителите уживаат во тоа што им го нуди Пониква, истовремено со доза на љубоморност гледаат кон снежно-белите врвови Рујан и Царев врв, кои како да се оковани во дебела снежно-бела покривка која ќе остане до длабоко во пролетта. Поентата е како сето тоа да се стави во функција на Осоговските планини, за да станат зимски туристички центар кој ќе се носи рамо до рамо со европските.